поразговараме за вашиот проблем, кој што ние многу добро го знаеме, меѓутоа сакаме да поразговараме. И само ќе ве подсетам дека во 2016 година, тогаш носител беше Никола Тодоров, заедно со тогашниот министер за транспорт и врски Владо Мисејловски, а сегашен носител на изборната единица 2, дојдовме тука, дадовме определено ветување за борба да се решат вашите проблеми, меѓутоа сите знаете дека не формиравме влада. Затоа јас за оваа кампања го замолив министерот да дојде на ова место, тој тоа го прифати веднаш бидејќи го знае проблемот и знае дека е доста горлив и добро запознаен со него. Така да, јас веднаш на почетокот би му дал збор на министерот, само сакам претходно да ви кажам дека имам таа чест заедно со доктор Боро да бидеме кандидати за пратеници во изборна единица 2 од Општина Бутел. И сакам да ви дадам збор како и тогаш, како и кога бев кандидат за граничник, за жал не го добив тогаш мандатот. Доколку ВМРО ДПМН формира влада, а сум убеден во тоа дека ќе биде така, се надевам и вие, дека ќе се борам со цела сила за овој проблем да биде решен. Пред да почнеме вака да продискутирам и некој од вас да истакну уште еднаш зашто точно станува збор, иако сме добро запознани, би му дал збор на подпредседателот на ВМРО ДПМН, господинот Владо Мисејовски. Повелете. Здраво живо на сите. Здраво живо на сите. Јас дојдов да не бегам од проблемите, затоа и дојдов. Знам дека имате проблем. Сеќавам за парламентарните избори, ме повикаа тогаш носителот, иако да бидам искрен, не бе во тек тоа што овој проблем што имате. Дојдов од Прилеп, се сеќавам и разговарав, имаше помалце луѓе тогаш, но разговаравме со обезбеда средства за проект да се направи потоа и реализација. Тогаш беше предизборна кампања, јас веднаш проверив дека немаше таков проект како што се кажуваше и немаше воопшто обезбедено средства за реализација. И сакам да бидам искрен со вас, тоа е реалност. Дошле повеќе луѓе, дошле повеќе функционери, ветиле, но не е остварено. И затоа треба да го признаеме тука и да се признаеме дека имаме вина и ние. Иако јас не сум ви го ветил, еве јас ќе ја пренесам вината дека не е направено. Еве можам да ви ветам дека максимално ќе се заложим. И тоа не го кажувам колку да ви се додворам или за пак да гласате за ВМРО ДПМН, туку зашто човечки да се реши овој проблем. Знам дека е на тромење, знам дека има проблеми со две општини, односно веќе и со централна власт, но проблемот е локален. Односно локалната власт треба да го реши, но не се. Нема слух и од градоначалникот претходен од ВМРО, и од градоначалникот од другата општина и така натака, но проблемот остана. Јас и Даре разговаравме неколку пати за овој проблем. Дарко ме замоли да влезе во програмата. Јас му кажав дека ќе влезе како сума на пари, бидејќи како централна власт немаме право да пишеме за кое место станува збор, бидејќи ќе ви излажеме. Централната власт не може да пишува такви проекти, може за локални патишта, за локални проблеми кои има локални избори. Но еве јас можам да ветам пред вас дека ќе го реализираме овој проект макар утре ако треба да земе ингеренции на локална самоуправа. Знам дека сте гневни за ова. Јас сум од друга општина, дури мене ми е гнев, зашто поминале не знам колку години, многу, повеќе од 10. 20. Живам јас во едно вакво место, слично на вашето. Порано сум живеел во урбан дел, сега живеам во порурален дел. Со истиот проблем јас живеам. Во Ѓорче Петров исто немаше 7 години ветен проект канализација. Јас тогаш обезбедив средства и почна да се работи, но имаше слух од градоначалникот и направи проект. Еве, ако сме во опозиција, јас утре ќе проверам дали има некаков проект, бидејќи слушам различни разговори. Во тој момент кога бев запознат со проблемот, јас ви кажувам дека немаше целосен проект со градежна дозвола, ниту пак обезбедено средство. И тоа е искрено ми се каже. А некој било друг да дое дали од ВМРО, дали од ДСДС, дали од не знам каде, да каже дека е готово завршено за еден ден. Не може. Едноставно не може така. Но еве се обрзуваме. Јас во оваа кампања, еве затоа викнав и камера, сакам утре и вие да ме потсетите што сум кажал и пак да дојдам тука. И заедно со Дарко да ги обезбедиме средствата и за проект, за проектна документација, за тоа треба време, знаете, да легумки и луѓесте, но и да обезбедиме средства за реализација. И јас се убедувам дека ќе ги најдеме парите по последно. Фала ви на внимание што дојдовте и што ни одвоивте барем 5 минути. Знам дека некои од вас се нервозни за ово. Со право пак ќе кажам, но имајте трпение дека ако некој може да ги реши овие проблеми е ВМРО ДПМН. Нема друга политичка партија што ќе ви ветија ќе го оствари. Ако сакате да чуете пубави зборови, СДС Македонија ќе ви ги кажат. И ќе ви кажат дека овде има и автопат. И ќе ви кажат дека е завршена канализацијата, ама не ја гледат. Еве, јас ви кажувам дека не е така, но се обврзувам.
Но треба ни дадете доверба за ова да го направиме. И нема да бегаме, и после избори ќе дојдеме тука повторно, независно од што ќе се случи. Јас уверувам дека заедно мора сите заедно да го решиме овој проблем, иако јас доаѓам од друга општина. Чест ми е да помогнам. Ако ми дозволите, ќе ви помогнам. А ови што одвоивте време, слободно, ако имате некое прашање, забелешка, коментар, слободно поведете. Фала ви уште еднаш од срце што дојдовте. Е, може ја да поделам. Проблемот со канализација. Оваа улица од Бензинска до Кучевишка бара. Кажете ми дали заслужува да има од едната страна тротуар. Децата наши каде одат, тебе ја доаѓам пешки и гледам од каде колата ми удари. Дали некој размислува на тоа дека овој народ одека што живее заслужува тоа? Заслужува. Значи, со канализацијата обавезно и тротуар. Кој се да плаќа да го тоа реализира, ние сме спремни да застанеме за него. Хао много. Цела улица и тротуар цела улица. Откъде? Цела градска била. Значи ние сме давале гласи за ВМРО и ќе даваме пак. Само за заслушане, но може. Значи треба да се направи нешто и овде за нас. Така да се направи улица, што вика функцио да се направи канализацијата. Канализација прво го после. Да има деца да се дадат. Не се вака да бидем искрени, ако почнеме. Една страна бараме тротуар, бараме од тротуар. Знаеме. Зависи од простора, има искутани. Има простор. Ќе се најде простор. Он влегол, ќе се одземе малце, тоа ќе се наврти по катастрофа, тоа ќе бидеш важно, датот ќе се проши. Има можност во законот и со изјава да дадете да се одозволи, тоа не е проблем. Сега освен ако не го смениле, овие чудо па. Сега само тоа беше така? Да. Повели злато, ајде. Кога ќе направите гајди што да бидете таму, има и помали деца кои не им дава да идат преку река таму. Каде без злато? Нема играни улица. Ей, например, негде од близина. Како играни улица? Нема ни лулашки, ни плацкахи, ни буквално. Ни се караме со луѓе таму, пошто им играме футбол. А има ни одмена која не. Нема, се е приот, може да има маркете на овај приот. Нема, тука има место тука. Ова што е тука? Значи, нема ли ето лулашка, ни плацкалка, ни фонтана, ни... Збориме за мало детско игралиште. Да, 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 нема тоа ваа детство. Фудзалско нешто така. Не, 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 редко ова улица што ги давала гласовето на друга партија. Помогнете ни, не бараме одвод, не бараме. Дајте, најдите ни го местото, дали во Бутел, дали во Чучар Сандел. Тај проблем решите ни. Ние не знаеме кај сме. Бараме одвод, бараме ово. Не знаеме кај сме. Одеме у Чучар Сандел, гласате во Бутел. Дај решите го тај проблем. Дајте прашање, пратеник имахме од улица. 4 години. Дај да видиме кај сме. Ние сме фактички никаде. Па не може побоже Кучевиште. Горнија ни гори има одвод. Срамота е овде, кака и нас. Срамота е. Верувате, дајте тој проблем да го најдеме проблемот кај сме. Не само што верувам, право. Ние не знаеме кај сме. Сите давачки ги даваме во Сандел, и комунали, и други давачки, сите ни се Сандел. Во Бутел довадиме... Јас затоа ви рекам. Ајде, помогнете ни да се најдеме кај сме. За да можеме да ги решиме овие проблеми, мора ФМРО да допреме да биде на власт. Друг начин нема. Вред, ќе помогнеме, ние пак ќе помогнеме. Се слагам. Ама дајте ви искочите сутра. Затоа и сме тука. Затоа и сме тука и треба пак да дојдеме, така? Ова избор, ниеднаш нема изгубено, например, ФМРО. Знам. Бореме се, помагаме. Али сакаме стварно го кажам во Кучевачка бара, заборив тука да го кажам. И покрај се тука поведуваме и тоа е најубавото нешто што може да се случи. Јас сум сигурен дека сите вие знаете каде ја тера Заев работата, знаете во општина Бутел што се случува, дека има склучено пак со ѓаволот таму и така натаму, и затоа сум сигурен дека и овој пат ќе ја следите цртата на Македонија. Меѓутоа, овој пат
дојдовме конкретно да поразговараме за проблемот заради тоа што за мене најпатриотски чин е да обезбеди стандарди и услови за луѓето да живеат на местото каде што се. Тоа е патриотизм. Знаеш, цело време како. Да, трча едно време само се погрев. Утеле не знае од детство. Трча трча уште. Да, постојте го за. Да, не, не, едно што спомнав. Не, не сакам да го знам. Не, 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 Чека да одговориме, може ли? Се извинувам, да одговорам. Да не го оставиме за. Ние си победиме. Е, па не, да работа. Да не го оставаме за. Што ако го оставиме, отиди и држава, отиди и све. Ама тоа ќе се го смениме, па да го решиме. Да те отрнеме, нема да бидат од извисени. Само ние да не бидаме. Вие нема да бидете извисени, барем јас. Многу пати. Барем од моје гледиште нема да бидат. Тоа го ветувам барем јас лично како човек. А дали потоа ќе се случи нешто друго, дали ќе имаме канализација за 5 месеци или за година и за две, ќе дојме ќе ви кажам. Може? Мислам дека тоа е реално и честно. Ако некој ви вети дека ќе дојде и ќе почне за 2 месеци да работи, не може, не може, не може. Не знам, еве, не употребувам имиња, не употребувам партија. Кој да е? Кој да е? И од ВМРО ако дојде. Па не ни сакам, кога да се не дојде. За година жена да го напре па доволно. Ја ќе ве прашам нешто ако се сеќавате. А не питате вас. Ја говорите за игралиште во дали ќе разгледате? Да, апсолутно е, јас сама. Дали ќе го ставите воопшто на план? Имам многу игралишта во програмата, многу игралишта. Јас лично ќе бидам вака поради ти што ми го постави вака од срце прашање, лично ќе се заангажираме да го... Дете ова стварно го направи, тоа што го направи. Детето стварно се го кажа. Ја имам едно детенце исто како тебе и знам како е. Ти гледаме максимално да го направиме. Ако што рече ти помогнеме си како подрам, да се купи тоа место и да се направи. Не може општина да не може едно мало игралиште. Да, да, да. Шално ми е да зборам пред детенце. Да, да. Пари завршите со зборам. Може, чека мане, мане. Може, како тебе, сами ќе доплатиме, ќе платиме. Не, остави, нека прашам човеку. Остави го, нека прашам човеку. Кој е си? Добро, мислам дека се сеќавате, тоа беше пред 3 години, кога Тодоровски беше возител, кај травото таму имавте вие дојдовте во Желешка бара, а отиваме на тој граниште на состанок, и вие лично кажате дека имало 450.000 евра даведа на Не, мене некој од граѓаните ми кажа дека има проект кој што чини со предмер пресметка од 450.000 евра. Не, државата му даде на тој... Нема таков проект, јас да кажам. Ја може би има некој истрак на договори, тоа беше не може ништо. Вие убаво рековте. Не знам кој ми изговореше тоа, дали беше председател на место, да се добора ја. Добра, за жал изгубихме ние тоа. Не изгубихме. Не победиме, тоа не победиме. Да, ајде. СДС дое на вас. А вие рековте, ако видам ја, а што вие бевте министри за транспорт и воски, дај Боже, мислам дека пак... Независно што сум, и дали ќе видам, јас прво сум. Одека са луѓето живеат 40 години, и да е Боже доста. До вчера нема вода, на јами са, со тоа што ние со само придонес проекне и струја, и вода, и одвод, и пат. И пат. Да, тоа е, да знаем истото, што е друго, да право сме. А тоа е да се зборевме. Све правевме, и сега. Ние имаме, од, е, од тука на 200 метри имаме канализација. Они фицетка е 200. Значи, ако се прави некој проект, да не оплати цело ова све. И тие што гривни. Види, прво не треба да се направи главна мрежа. Да не, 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 не. Сега да не збориме за се можно да се направи основен проект. Ова улица да се оплати, главната улица да се оплати. Сакам да ви кажам да додаде. Да се да го прави прашањето за да се водат да гласат бута. Поставивме тоа прашање многу пати, кога дојде ВМРО на глас. Подсекадоначалник и Петре и Касател и седнав и разговарав. За да нема напутрување порано, од друга партија Чучар Сандево, од друга е Бутел, тогаш беше под една капа БП. Тогаш кога не се реши. Јован беше приврзан, нема, тогаш беше приклон со, сакаше да соработува. Работеше на патот, работеше на патот. И работеше, сите работи што требеше Јован, за пари, за пари. За себе зема пари. Да, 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 да,
Рака, јас здраво, Боро, здраво. Јас сум овде 42 до 45 години. Даре и Борче ме познаваат. Значи, има овде многу деца млади. Значи, деца не се искористени за уопште за ништо. Значи, дали било кандидати за пратеници, за советници. Највише што ме боли, по улицата, у ВМРО влегуваат луѓе со купени дипломи. Јас мислам дека државата со купени дипломи не може да води. А имаме ние, што кажувам, хидроинженери, правници по улицата, не се искористени. Дај, јас шо викам, обштината или местната заедница да направи список што образовани луѓе има. Значи, доста ние од купени дипломи и купени факултети. Оде се факултет се, туризам, менеджмент, земјоделски, да не ги набројам. Да, но не можеме да направиме, извинете, список и по тој список. Не, ја шо викам, значи, за понатам, ја не зборам сега... Да направиме просто да се вработат, сега да ми кажеш. Не да се вработат, да се искористат луѓето за партијата. А, тоа е сосема тоа. Значи, јас тоа сакам да го потенцирам. Тоа уште од одма. Да почне да функционира уопште. Мислам дека треба да дојдат тука да помагаат сега. Е, па ја шо викам, жално е тоа, мене Горан Миовски ми е пријател. Да, го вас вие кој? Ќе го поздравам. Сопругата заедно колега со хидроинженери. Ги познаваме и проектите. Проектите може да се. Сакате конкретно тие луѓе што сакаат да помогнат, дека дојдат отворени сме кај вас. Со задоволство. Викам, не, некако не ми, а иначе канализација овде што нема, патот што не го ископа, моментално водовод него копа пак. Највеќе водовод, земете до кај што до овде Бутел. До тука. Овде ка што е, овој што е градонашелник Катов. Не се да сме Бутел. Значи до овде. Не се да сте чуше Сандо. Јас сте чуше Сандо. До овде нешто поправа, а натаму никој ништо. Поминавте, видовте што е како. Тоа не беше за чуче Сандо. Не важеше за нас важеше. Јас шо викам, водовод, кој мисли да дојде на власт? Да се преиспита тој водовод, кој влегува, како влегува, зашто влегува. Баш така, жално е на една улица, јас сум од циганче, овој од чиптарче, овој од турчинче. Жално е тоа. Чучат, надали чучат. И за тоа викам, да се искористи снагата овде, не е искористена, никој не им дава шанси да се покажа. Машински инженер, работи у приватна фирма, не смее да зборува. Види сега, ти кажам отворено. И мене никој не ми дал шанса, моите не биле некои партиски луѓе, не биле функционери, биле обични работници. Јас сам сум лево у партијава, сум лево како најобичен човек. Сега работи ми шо... Не, независно, само да докажам. Сум лево како обичен член, сум стигнал до подпредседател на партијата. Ви уверувам, нека дојдат тие луѓе, нека си помогнат, нека ни помогнат, нека помогнат тука. Од утре повикајте ги, јас ги замолувам и раководството да земе да почне со нив барем да направи живот. Да работи. Кое што е, да зашто е. И во струката и во да... што се образува. Јас ше викам, јас сум сега со 8 одделение, ќе дојдам ја кај Даре, сакам да видам инженер, сакам да видам директор. Значи не може без да се мили. Добро, окей. Тоа е. Уе, фала ви многу, повеле. И да се мисли за понатаму. Да се живи драг. Ајде Боже. Влада цело време блочка. Не, не може секој да биде. Јас сум од завршив факултет и оне проработи. Ајде ќе го пичку мати. Чекате го. Направиш само тебе. Во државата немаме толку нешто. Кажуваат, па добро се каже. Ќе да препорака од мене. Ако ќе да фаќате улицата да ми направите, било не. Чекаме канализација, ти имаш канализација, јас немам канализација, 4000 денари месечно давам за јавно обокусу. Прво се прави улица, после за копа. 4000 денари месечно давам. Јас кај што живам има улица, нема канализација. Прво одводам по после за само, копа и направим копа. Да, добро, хвала ви на време,